Нема да поминат на собраниска седница. Со ваков став денес ке излегуат двете партии на албанците, ДУ и ДП, за новите закони, за лични карти и за живеалиште и престојувалиште. За првите, пратениците на Ахмети, тој е противуставен. За вторите, пратениците на Тачи, тој е дискриминаторски. Горе наведените предлози, предлог закони, уште еднаш како и многу пати до сега, ни сведочат колку е штетно сервилноста и дволичноста политика на ДУИ. И во големите трагедии на албанците тие стануваат дволични и се обедуваат и од овие случаи политички да профитираат или пак ако не профитираат да се амнестираат од злочинот. Концепцијските разлики по однос на законот за пријавување живеалиште и престојувалиште се во делот на реформулирање на живеалиштето, во делот на обврската на граѓанинот да ја пријави одењето преку 3 месеци, а најзначајно во овој дел е одредбата со која што се интервенира во членот 11 од постоечкиот закон, со која се дава можност на Министерството за внатрешни работи, меѓу другото врз основа на непријавување на одењето преку 3 месеци, да се брише од евиденција на живеалиштето во Македонија. Законодавно-правната собраниска комисија денеска ја донесе потребата односење на овие закони, кои ги подготви МВР, а ги предложи владата. Со законските изменувања и дополнувања предвидена е обврската на граѓанинот при секое поднесување на барање за замена на лична карта да поднесе документ врз основа на кој граѓанинот има пријавено живеалиште. Тоа значи дека граѓанинот при секое поднесување на барањето за замена на личната карта ќе го доставува правниот документ врз основа на кој стекнал право на пријавување на живеалиште, односно доставување на доказ за собственост, закуп, послуга или слично. Се предвидува граѓаните да можат личната карта да ја добијат и надвор од службените простории на МВР, но не е прецизирано каде. Исто така, се предвидува личната карта да може да се добие и кога некој граѓанин привремено ќе промени живеалиште од една во друга општина, при тоа без оглед дали има собствено живеалиште или престојува во закупен стан, за што ќе треба да поднесе соодветна потврда, но и можност собственикот тоа да го потврди со нотарски заверена изјава. Според претениците на ВМРО-ДПМНЕ, со законите на граѓаните им се овозможува полесно да дојдат до овие документи, а според дел од независните претеници, со нив се отвора можност за изборни манипулации.